Почитувани, локалната власт предводена од социјалдемократскиот сојуз на Македонија и градоначалникот Илија Јовановски продолжува да ги решава долгогодишните проблеми на Прилеп и Прилепчани. Во соработка со владата обезбедени се 40 милиони и 540 илјади денари за реализација на проектот реконструкција на цевковод со главен довод на вода од изворище во местото викано Пашовски ливади до собирна шахта во катастарска општина Прилеп. Со овој проект во наредните 4 до 6 месеци ќе биде изграден нов цевковод во должина од 4 километри од постојните извори во местноста Пашовски ливади до собирната шахта на разводната водоводна мрежа за градот. Со изградбата на новиот цевковод, на месечно ниво обезбедуваме нови 39 илјади кубни метри вода за потребите на граѓаните на општина Прилеп, со што значително ќе се подобри водоснабдувањето во градот. Посветено работиме на зацртаната цел секој граѓанин во секој ден од годината редовно да добива чиста и квалитетна вода за пиење и за сите останати потреби. Почитувани граѓани, многуте реализирани проекти во изминатите 3,5 години се доказ дека СДСМ е најдоброто за нашата општина. Заедно со граѓаните, одлучно и решително работиме на нови мерки за развој, напредок и подобар квалитет на живот за сите. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е најдоброто за нашата општина. Затоа што го слуша гласот на граѓаните, си стои на дадениот збор и го исполнува ветеното. Ви благодарам.